Dragi prijatelji, pozdrav od Kavadarce. Evene povtorom zajedno. Produžuo me sa našto druženje vo nedela na večer. Vjerujem da ste dobro, da imavte ubav den, pa eve vo naredните minuti ќе се дружиме како што веќе беше и најавена темата за вечерва. Ќе зборуваме за Титаник, дали сме ние наред. Ќе имаме интересно размислување. Тема која од секогаш го привлекувала вниманието на човекот. Пред неколку години, верувам дека се уште се сеќавате како беше тој интерес за гледањето на филмот «Титаник». Киносалите беа преполни, зашто луѓето сакаа да го видат тоа ремек дело на филмот «Титаник», односно неговото потонување. Многу луѓе беа воодушевени, односно и жалосни, гледајќи ја таа сторија, каде што глумците, односно режисерот на филмот Джеймс Камерон, кој го сними тој филм, навистина предизвика голем интерес кај луѓето. Например, во Мексико бил прогласен за најгледан филм, а исто така и во Соединетите Американски држави. Во Словачка, Франција, Русија, Кина, Кореја и во многу други светски градови. Например, во Кореја илјадници луѓе чекале на ред 7 часа, односно од 7 часот наутро, да купат билет за представата, односно за гледањето на филмот. Тој филм во историјата на кинематографијата заработи вкупен приход повеќе од 1,5 милиарди американски долари. Замислите, во тоа време, сега таа цифра е секако и надмината. Никогаш досега нито една филмска музика не е толку брза, како да кажем, распространета како музиката на овој филм. Песната која, верувам, се уште вие кои сте љубители на филмот, се сеќавате «Моето срце и понатамо ке живе», стана хит на секаде во светот. 11 Оскари доби тој филм и стана филм со најголем број постигнати признанија веб страници на филмската компанија. Зошто тој филм беше толку гледан? Зошто тој филм толку предизвика почитувани гледачи интерес кај луѓето? Очигледно, имаше и своја видна порака самиот филм кога човекот ќе го гледа и сите тие сцени, бидејќи посет многу други филмови, документарни филмови снимени, книги напишени, извештаи, предавања токму на тема «Титаник» и исчезнувањето на тој голем брод. Ние вечерва токму ќе го земеме за предмет ова размислување. Еве, дозволете ми само да ја споделам оваа емисија уште на некои страници, каде што ќе можат моите пријатели да го следат ова вечерашно наше дружење. Значи, ќе зборуваме за «Титаник», потонувањето на тој голем брод. Во тоа време, знаеме дека потонувањето се случило на 14 април 1912 година. Зошто таа голема популярност на потонувањето на «Титаник», односно снимањето на тој филм, почитувани пријатели, предизвикало голем интерес кај луѓето? Очигледно, овој филм е својевиден злосутен знак на нашето време. Како што «Титаник» го прогласиле непотоплив, дека никој не може да го потопи, зашто бил најсовремена градба во тоа време, со заштитни ѕидови, имало некаде околу, ми се чини, 18 комори на заштити. Носил илјадници луѓе во себе. Дури имало мал број чамци ставено, не подосна ќе се навратиме на тие извештаи. Зошто? Зошто ни се чамци кога бродот е прогласен за непотоплив? И навистина, во таа смисла, филмот го одразува нашето денешното време повеќе отколку што сме ние свесни за тоа. Таа страшна катастрофа, почитувани мои пријатели, потонувањето на бродот се случило, тоа злокобно патување во 1912 година. И тоа се случило еден час пред полнок.
More to bilo mirno, тивко, звездите небесни се гледале, додека зачуденото оделение на првата класа сместено под дрвената палуба одекнувало од заносна музика, танц, игри, бучна смеја. Тука биле најбогатите луѓе. Имало повеќе категории на класи, на луѓе кои биле внатре и нивното сместување било според богатството кое луѓето го имале во себе или го носеле за Америка. Некои безбрижни и опијени се веселеле повеќе отколку што било вообичаено. Еве да спомнам само, меѓу нив се наоѓале најбогатите, највлијателните и најпознатите луѓе во тоа време. И знаете што пишувало на таа кобна вечер на бродот? Ништо не можело да ги загрози. Ни сам Бог не може да го потопи Титаник. Се фалеле некои официри непосредно пред тој да исплови од англиското пристаниште Саутхемптон. Значи, толку биле сигурни во себе, толку биле сигурни во таа градба бродска дека не може никој да го потопи. Дури и градителите и собствениците на бродот едноставно свечено се конеле дека ова е ремек дело на човекот, на неговото достигнување во бродоградбата. Впрочем, овој брод имал 16, не 18, туку 16 непропустливи комори или оделенија, внимателно составени во големо, 300 метри долго челично тело. Замислете, брод бил 300 метри. Тоа е едно подолго дури од фудбалско игралиште. Имало, 16 комори. Ако една комора се пробуши, и другата ќе заштити, третата, петата, до 16-тата. Така да никој не се надевал дека бродот може да потопи. Кога случајно и 4 оделенија би пропуштиле вода, се уште Титаник би продолжил сигурно да плови, тврделе луѓето кои го правеле. Ниту сам Бог не е во состојба да го потопи Титаник. Се фалеле некои и смешкајки се. И поради тоа чувство на сигурност кое преовладувало во народот, бродот бил пополнет до последно место. Значи, тоа му било прво патување од Англија до Америка, до Нјујорк. Освен богати, во него патувале мнозина од пониските обществени слоеви. Сите обществени сталежи биле застапени додека влегувале во се подлабоко и подлабоко во утробата на бродот. Таа кобна вечер, веќе спомнав, 14 април 1912 година, 2235 души, почитувани пријатели, го исполниле внатрешноста на Титаник. И така додека оркестарот ги забавувал патниците во првата класа, никој од нив не слутувал дека таму надвор од северните ледени води ги очекува најголемата трагедија во историјата на бродарството. Бродот спокојно, може да кажеме, ги сечел брановите на леденото море, кога според зборовите на преживјаните се почувствувал незначителен потрес кој само нежно го затресол 300 метри долгиот брод. Тоа е како некој во колата кога се наоѓаш, малку да е задрама. Така нешто почувствувале како мал потрес. Значи, кога бродот удрил во тие ледени Санта Мраз, почувствувале мал потрес. Никој освен екипажот, вработени на заповедничкиот мост, нова не му придавале посебна важност. Титаник на една страна бил распорен од подводен дел на леден брег. Замислите, распорен како што, како сега да споредиме, една голема тиква, да кажеме, земате нож и ја распорувате од страна. Така се распорел од едната страна тоа големо пловило. Титаник од едната страна бил распорен од подводен дел на леден брег, кој кормиларот не успел да го види, зашто бил длабоко во водата. Стружејќи го својот бок на подводното сечило на ледникот, по целата должина на бродот се отворила навидом незначителна покнатина. Значи, на бродот во должина се покажала една долга линија на во должина на бродот, покнатина. Слично на ноже за отварање конзерви. Еве така писателот го опишува.
i Еве би сакал почитувани пријатели да споделам изјава на бродскиот офицер Лајтолер, кој заедно со неколку други офицери го преживееле бродоломот прилепен за еден превртен чамец за спасување. Реков дека немало доволно чамци за спасување, зашто немало потреба да ми сметаат. Но, гледате, овој бродски офицер се спасил држејќи се за чамецот, а бил во водата и успел да се спаси. Еве што кажува тој. Пливајки така во мракот, кога ја препознав околината, веќе бевме околу 50 метри оддалечени од бродот. Светлата на палубата на Титаник уште светеа. Се уште изгледаше величествено, онака црн и голем. Обкружен су и лјадници светилки како звезди, што уште се надзира на делот кој беше над водата. Од првиот дел, па се до вториот оджак, бродот беше веќе потполно потонат или нурнат во водата. Додека ја гледавме ова застрашувачка сцена, одеднаш сите светла се огасија и остатокот од джиновското чудовиште остана завјеткан во темнината на ноќта, чии што контури се уште јасно се надзира. И понатаму се опишува дека веќе во следниот миг големите бојлери излета од своите лежишта и со застрашувачки тресок ги пробија преградите, носејќи пред себе се што им стоеше на пат. Ова голема несреќа што се одигруваше токму пред нашите очи сега брго се ближише кон крајот, продолжува овој офицер. Джинот се издигнуваше со предниот дел, така што кормилото и другите делови јасно се гледаа над површината на вода. Значи, едниот дел бил потонат и така во косо се наоѓал самиот брод. Во таа застрашувачка положба, тој остана околу половина минута, а потоа достоинствено Титаник тивко и за последен пат се нурна за да го најде своето конечно почивалиште во недостапните длабини на студениот Атлантски океан. Еве, почитувани, од прва рака гледаме што се случувало таа кобна ног, еден час после полноќ. Ова се зборови на бродскиот офицер Лајтолер, кој чудно преживел, држејќи се за еден од чамците кој пловел по површината на водата во Атлантскиот студениот океан. За среќа, понатаму продолжува, сцените што уследија беа обвиени со густа темнина. Во мртвата ноќна тишина мощно јасно се распознава гласовите на давениците наоколо. Не би имало смисла сега да опишувам сите тие гледки и гласови кои ги слушав, што не може да се заборават. Никогаш не сум си дозволил себе си премногу да размислувам за нив. Мнозина и таа ноќ преживеа, а мнозина и подосна би се чувствувале многу подобро кога би решили да ги избришат од умот сите тие ужасни мигови или да му препуштеле на времето да го избледи чувството на ова страшна трагедија. Овде имам и книгата од каде се цитирани овие зборови. Вистина, каква трагедија, почитувани пријатели. Непоследно пред да осамне, значи тоа се случувало во текот на ноќта, непоследно пред да осамне, Титаник веќе потона. Од 2235 патници, 1522 ја нашле својата смрт во мрачните морски длабини. Главно, мажите и патниците од третата класа и поголем број на бродскиот персонал, како и сите членови кои свиреле до последно на оркестарот. Спасени биле само 713 патници. Почитувани пријатели, еве, тоа е историја. Пресметајте од 1912 година па до денеска. Сега сме 2022 година. Титаник е повеќе отколку историја за љубовта и смртта на влюбените Кейт Винселт и Леонардо Ди Капри. Титаник, почитувани пријатели, е предупредување од највисок ред, рече си пророчки знак за злосутната несреќа, која слично на меч виси над нашиот свет. Ние сме тој Титаник кој пловиме,
ova planeta, ova zemlja na kojoj nije živeme, to je jedan golem Titanik. I naskoro, nažalost, to je Titanik kje dožive havarija. No ne treba da se plašimo i nije. Zašto Bog predvidio evakuacija, osloboduvanje, spasuvanje. Bog ima dovoljno čamci da ne spasi site nas. Nekako što samo 20 čamci imao Titanik, Bog ima dovoljno čamci za svekog od nas da ne spasi od ova havarija koja i prestoji nova naša zemlja. Zato što Gospod je ovo kaže krajot. Slično na Titanik, naša civilizacija brzo čekori niz nokta kon neizbežna sudbina, mnogo postrašna od ona koja se slučila u 1912. godina. Svekako postoji izvesen napredok vo mnogo oblasti, vo naukata, tehnikata, medicinata, napredok vo kvalitetot na životot. No, pod površinata na našiот svet, pod површината на овој напредок, почитувани пријатели, се чилото кего, како што го распорило Титаник, сега ја отвара утробата и на нашата цивилизација. Економските, политичките, еколошките, заштитни прегради не се ниту толку приближно сигурни од налетите на водата што најчесто ќе предизвика потонување и нова наша планета. Овие комори, колку ги рековме, 16, не било доволни, не биле доволни да го спасат овој Титаник од потонување. Се што е потребно, тоа е една глобална катастрофа и бродот на нашиот свет ќе исчезне под површината на водата. Некои шепотот и велат мир, сигурност, напредок. Сепак не можеме да се ослободиме од древното пророштво запишено во древната книга, во Библијата, во Свето Писмо. Еве што пишува апостол Павле во првото послание до Солунјаните, 5 глава, 3 стих. Која ќе велат мир и безбедност, тогаш ненадејно ќе падне погибел врз нив, како породелни маки, и не ќе може да побегнат. Таа гибелна вечер, непосредно пред несреќата на големиот Титаник, почитувани пријатели, на еден од собствениците на компанијата White Star Line му била врачена од блискиот брод порака дека Титаник оди во пресред на ледни, на ледени санти. Обратите внимание, ќе ја прочитам ова реченица, да не биде јасно, колко е важно да пазиме на предупредувањата, на Библијата, на пророчките знаци, а денеска, на жалост, многу луѓе ги отфрлуваат. Овој брод, еве што се случило. Таа гибелна, таа последна ног, би рекол, непоседно пред несреќата на еден од собствениците на компанијата White Star Line, му била врачена од блискиот брод, порака дека Титаник оди во пресред на ледени санти. Меѓутоа, овој собственик на бродската компанија не му обрнал внимание на предупредувањето. Ја свиткал пораката, ја ставил во внатрешниот џеп на своето палто и се придружил на другите во забавата. Значи, бродот бил предупреден, односно газдите на бродот. Биле предупредени дека оди бродот кон ледена санта, а тој тоа го игнорирал и го свиткал тој лист хартија и го ставил во джебот и се придружил кон останатите во бродот. И затоа, дали ние денеска ќе ги фрлиме тие предупредувања што Бог ни ги дава или ќе обратиме доволно внимание за да не пропаднеме ние со тој, да не бидеме потопени со тој голем Титаник, односно со нашата, на нашата земја. И денеска, почитувани пријатели, некои луѓе велат мир, сигурност. Што може да биде опасно? Нема од тоа ништо што пророците предупредуваат. Дали нашата цивилизација се забавува вечерва под палубата на бродот што плови кон непосредна трагедија? Зар е можно предупредувањето што сме го примиле да не избави од овој страшен крај што се предвидува да се случи за нашата земја. Сакам вечера, почитувани пријатели, вашето внимание да го насочам кон Библијата, кон Свето Писмо. И ние постојано читаме од Библијата, од Свето Писмо. Па и вечера Светото Писмо ќе биде предмет, книга од која ние ќе влечеме корисни поуки. Затоа ви ја препорачувам од срце, ако ја немате, пишете ни, а ние бесплатно
Kevija, isprati me na vaša domašna adresa. Znači, i večerva biblioteka kontaktira me, Sveto pismo, da vidime što ta Ani zborova za našto vreme. Biblijata tvrdi, počitovani deka, nasproti sličnosti na našiot svet so Titanik, nije ne moreme da bideme sledite na red. Temata je Titanik, da li sme nije sledite na red. Ne mora da bideme nije sledite na red. Iako to se vika poslednji od završetok apokalipsa, odnosno otkrovenije, sepak Biblijata zboruva deka Bog ke se zameša vo poslednite sceni, кои ќе се случат на оваа земја. Еве да читаме во книгата Откровение, 14 глава, 6 и 7 стих. Видов и друг ангел како лета среде небото. Тој имаше вечно евангелие, за да им го проповеда на жителите на земјата, на секој народ, племе, јазик и род. Тој изговори со силен глас, бојте се од Бога и подајте му слава, зашто дојде часот на неговиот суд и поклонете му се на оној кој ги создал небото, морето, земјата и водните извори. Има ли тука нешто ново почитување? Во времето кога ангелите станале обична работа, тешко е да се забележи каква била новост во овој апокалиптички цитат кој опишува некаков ангел кој ете лета среде небото, среде полног, суетна порака, како со мегафон, кој ги повикува жителите на оваа земја. И во што се состои таа итна порака што ангелите ја трубаат, ја проповедат на жителите на оваа земја. Понатаму пишува, потоа погледав и видов бел облак. Значи, пред да се појави овој бел облак, сега за кој ќе читам, ангелите проповедаат, одат. И еде, и ова предавање една врста ангел кој проповеда, која објавува веста за крајот на светот, за апокалипса и за уништување на оваа земја. Значи, пред да се случи Христовото доаѓање и пред да се случи апокалипса, ние треба да проповедаме. Ние треба да им го однесеме Христа, Евангелието, таа радосна вест до секое човечко срце. Еве што пишува Јован понатаму во Откровение 14 глава. Потоа погледнав и видов бел облак, а на облакот седеше еден сличен на син човечки, со златна круна на главата и со остар срб во раката. Еден друг ангел излезе од храмот и му викна со силен глас на оној кој седеше на облакот. Прати го својот црп и жнеј, зашто дојде твојот час за жнејење и зашто е зрела жетвата на земјата. А оној кој седеше, на облакот, замавна со српот на земјата и земјата беше пожнејана. Може би сите него разбираме, почитувани пријатели, овој апокалиптички јазик на символите. Овде има доста символика. А не е потребно да бидете врвни теолози или ученици да заклучиме дека овие чудесни стихови го пишуваат крајот на човечката цивилизација, сваќајќи ја сликата на жетвата во преносно значење. Очигледно е дека некој ќе се врати на нашата планета и ќе направи крај на човечката историја. Значи, Библијата зборува и најавува дека ќе дојде крајот. Некој ќе се врати нова наша планета и затоа пресудно е прашањето, што станува со ова итна порака што ангелите ја проповедат. Погледнете го следниот текст. Тој изговори, Откровение 14.7, тој изговори со силен глас, бојте се од Бога и подајте му слава, зашто дојде часот на неговиот суд и поклонете му се оној кој го создаде небото, земјата, морето и водните извори. Нели ова, ова необичен повик? Вели, бојте се од Бога, упатува посебна порака на последната генерација. Од што се ние боеме, почитувани пријатели? На кого ние се клањаме? Пред икони? Пред слики? Не, тоа е грех. Ние треба се клањаме пред Бога, пред живиот Исус и Спасител. Бог не повикува да нашиот живот да го насочиме кон Него. На кого треба ние да се поклониме? Дали од Бога треба да се тресиме? Зборот бојте се, значи почитувајте го Бога. Веднаш треба да се забележи дека изразот бојте се од Бога е силен и јазичен облик, што едноставно, но уверливо значи запознајте го Бога, сериозно и немојте лакомислено да го опишете, зашто тој не е сосед од погорниот кат.
Ушто од првите страници, почитувани пријатели, на страниците на Светото писмо, секако, тој ни се прикажува како творец, како извор, како управител на животот и на нашиот свет. Итноста на повикот во Откровение 14-та глава не произлегува од некое страшило, да се ние тресеме, да се плашиме од Бога. Туку, ова е предупредување дека можне брго ќе се случи она што е запишано во Матеј 24-та глава. Пишува таму и во Амос, книгата на пророк Амос 4:12, приготви се да го сретнеш својот Бог. Приготви се да го сретнеш својот Бог. Тоа е порака што произлегува непосредно од крајот, од крајните сцени што ќе се случат нова наша земја. Како и да постапуваме, станува збор за итен повик, повик упатен до нашата генерација, да не го отврлиме овој повик, почитувани, како што еден од собствениците на тој брод добил порака дека бродот се ближи, се наближува кон таа ледена Санта Мраз, и тој тоа го отврлил, мислејќи дека бродот е непотоплив. Го згужвал тоа парче хартија и го ставил во джебот. После некој известно време бродот бил распорен во утробата и еве го опишавме потонувањето на самиот брод Титаник. Овој повик Бог го патува до целата вселена, односно до сите жители на ова наша планета. Бог е Бог на љубовта. Бог никогаш не превзема нешто, а претоа да не го предупреди човекот, почитувани пријатели. Затоа се одлучив ова вечер да зборуваме токму за потонувањето на Титаник, да малку бидеме озбилни и да ја сватиме Божата порака озбилно. Да нема утре никој изговор пред Бога. Бог ни нуди, почитувани пријатели, да биде пријател со нас. Некој рекол дека, еве Августин што напишал, нашите срца се немирни, се додека повторно не се смират, Боже, во Тебе. А Даглас Купленд, пак во својата книга «Живот после Бога», еве што вели, мојата тајна, потребен ми е Бог, болен сум и не можам веќе сам. Потребен ми е Бог да ми помогне да научам да давам, зашто веќе не сум способен да давам, не сум веќе во состојба да бидам човечен. Да ме научи да сакам, бидејќи не знам повеќе да сакам. Во секој случај, кога Бог вели, бојте се од Бога и подајте му слава, тоа Јован го запишал секако, на наша цивилизација Бог и нуди спасение. Бог на наша цивилизација му нуди мир, радост. Секако овде тоа не може 100% да се исполни. Но затоа Господ Бог приготвува евакуација. Господ Исус ќе дојде и ќе ги земе своите и ќе ги однесе, како што вели Библијата, на небото. Писателот Таузер еве што напишал. Изгледот на човечкиот род од темел би се изменил кога сите би поверувале дека живееме под пријателска небесна наклонатост. Дека небесниот Бог, како иако величествена во моќта и славата, сака да биде наш пријател. Гледате колку е Бог милостив, колку Бог сака да ни се приближи, да биде наш пријател, да биде наш спасител. Бог е величесен во својата мог, вели и слава, но тој Бог сака да влезе во твоето и во моето грешно срце, да биде наш спасител, наш учител и наш Господ. И затоа, драги мои пријатели, може би сте се разочарали во животот, може би некој ве изневерил, може би некој ве разочарал, некој ве навредил, може би сте отфрлени од вашите најблиски во домот, може би некој ги заборавил вашите деца, може би односите ви се пореметени со комшиите, со пријателите, со вашите домашни. Некој кој ви нуди вечна љубов, кој сака да ве окружува со вечно пријателство, а тоа е Господ кој никош нема Исус да не изневери. Еве да се увериме и да го прочитаме најдобриот текст во Библијата. Верувам вие кои сте читале Библијата ќе се сетите, а тоа е Јован 3:16, 2:17. Бог толку го миле, го сака светот, што го даде својот единороден син. За ниједен кој верува во него да не загине, туку да има живот вечен. И сега продолжува, зашто Бог не го прати синот на светот да му суди.
на светот, туку светот да се спаси преко него. Дали овој библиски текст, почитувани пријатели, укажува дека ние треба се плашиме од Бога? Напротив, во некој случај, целата Библија зборува за тоа како Бог не е некој од кого ние треба да се плашиме, тој лице со кој ние треба да се спријателиме. И затоа Титаник е предупредување и за нашиот свет, и за нас како патници на ова голема земја, на овој свет во кој ние живееме. Неминовно еден ден овој свет ќе се удри со таа подводна сента на Санта Мраз. Секако, тоа е символично, по-трагично ќе се случи со ова наша планета. Не со вода, туку со оган, вели Библијат. Бог ќе уништи, на жалост, со оган. Но не треба се плашиме. Бог има план, Бог има решение и спасение за сите оние кои денеска ќе го прифатат и ќе бидат на негова страна. Еден од неговите најблиски соработници и следбеници на Исуса Христа се осмилил една ног на Исуса да му постави едно прашање пред распнувањето. Еве, читаме во Јован 14 глава 8-9 стих. Филип му рече: Господе, покажи ни го Отецот и ќе ни биде доволно. А Исус му рече: Филипе, толку време со вас и не ме познаваш? Филипе, кој ме виде мене, го виде Отецот. Како тогаш велиш, покажи ни го Отецот? Затоа Исуса ние може да го запознаеме, почитувани пријатели, читајќи ги страниците на Библијата, на Свето Писмо. Тамо дословно ќе го запознаеме карактерот, не само на Исуса, туку и на Отецот и на Бога. И затоа јас ви ја препорачувам Библијата од се срце, уште еднаш да ја набавите, да имате во вашиот дом и да ја секако читате. Сакате ли да дознаете како се, например, Исус однесувал со децата, како Исус се однесувал со жените, даночниците, дури блудниците, грешниците? Тој едноставно имал исти однос, исти аршини. Бог Исус Христос не правил разлика дали е некој богат, дали е сиромав, дали е женски род или машки род. Едноставно, Исус имал исти однос со сите луѓе. И затоа, дури и со Јуда, замислете, Јуда кој се приготвил да го издаде Исуса, а Исус се знае, го нарекол пријателе. Пријателе, собакнеш ли го издаваш својот учител? Значи, Исус не му рекол, како не ти е срам, 3.5 години беше со мене, 3.5 години бевме заедно, сега ти ме издаваш за тие расипани 30 сребреници, како не ти е срам, или да го изобличил пред друштвото од 12 апостоли. Не, Исус не сака никого од нас да не изобличи кога сме слаби, кога ќе погрешиме. Тогаш Исус повеќе е близо до нас. Како едно болно дете во семејството, мајката е повеќе време поминува со тоа болно дете, бидејќи му треба повеќе љубов. И затоа, почитувани пријатели, нека потонувањето на Титаник како историја во, рековме, на 14 април 1912 година што се случил, да биде поука за нас, да не потонеме ние во водите на тој Атлантски океан, како што стотици луѓе потонеле во таа кобна ног на 14 април. Еве, при крајот на ово размислување би сакал да спомнам што прочитав за една личност која навистина доживеала едно болно искуство. Во печатот на источниот дел на Соединетите Американски држави е објавен интересен настан. Станал збор за жена која една доцна навечер возела со својот автомобил на запуштениот дел од меѓудржавниот автопат. Низината сонлив, знаете, ноќе кога човек вози, го фаќа дремка, таа била скоро поспана, но сепак успевала да вози. Низината сонливост била прекината од светлата на еден голем камион кој се повеќе и повеќе се приближувал до автомобилот. Значи, она вози и позади на ретровизорот приметила како еден голем камион со големи светла фарови се приближува се поблизу и поблизу до низината кола.
Слично на безброј возачи на камиони, и овој возил ноќе на автопатот. Кога се приближил до задниот дел на низиниот автомобил, почнал да ја претекнува ова осамена жена среде ноќте на американскиот автопат. Голема градосија, знаете, тоа се големи американски камиони кои возат терети по тие долги релации. Замислете, жена вози автомобил, а тој покушавал да ја претекне, да ја претекне. Одеднаш, кога предниот дел од джипот, од джинот, пардон, веќе го достигнал низиниот прозорец, без видлива причина се слушнало чкрпање на воздушните кошници и тешиот камион повторно се нашол прилепен зад задниот дел на автомобилот, упатувајќи заслепувачки сноп на светлина во внатрешноста на автомобилот. Помислувајќи дека возачот на камионот се примислува и дека сака да вози малку побавно, жената решила да ја зголеми брзината. Значи, и камионот дал газ, возачот на камионот, и тој возил се побрзо и побрзо, и така блиско ја прател жената од позади. Се помисли дека вози премногу брзо, камионот слободно почна да притекува, но според рикот или кочењето на воздушните кошници на камионот, панично заклучил дека низиниот прогонувач исто така нагло ја намалил брзината. Сега се чудила жената. Таа е зголемува брзината на автомобилот и камионот. Таа ја намалува и камионот ја намалува брзината. Избезумена, била уплашена. Си помисли дека некој сака да ја украде или да ја нападне. Ова жена размислувала како да побегне од камионот што ја прогонувал. И таму во далечината приметила знак дека во близина се наоѓа бензинска станица. Малку ја леснало и решила кој ќе дојде до бензинската излезот до бензинската станица, брзо да скрене и да излезе од автопатот. Забележувајќи од еднаш излез од автопатот, осветлената бензинска пумпа, та нагло свртела од главниот и прометен пат и се нашла во сигурна, да кажеме, во сигурна, сигурно место каде што се паркирала тука веднаш на паркингот. Но приметил дека и возачот на камионот скршнува десно и тој го напушта автопатот и се паркира тука во на паркингот кај бензинската пумпа. Жената нагло го запрела возилото, излегла од него и почнал да пара помош, да вика помош, помош. Истовремено и големиот камион закочил, вратата се отворила и од кабината излегол човек, шоферот. Ја отворил задната врата на колата од жената и внатре во гепекот, односно не во гепекот, туку, значи, задната врата на автомобилот, позади, зад седиштата, човекот извадил човек. Друг човек кој бил скриен. Значи, лопов, крадец, кој се криел зад седиштата каде што жената седела. Тој чекал погодна прилика, таму некаде длабоко на автопатот, кој ќе биде жената сама, да ја нападне, да ја убие, или кој знае што имал намера. Значи, возачот излегол од камионот, брзо скокнал и со своите силни раце од внатрешноста излегол човек кој се криел позади седиштата. Во текот на ноќта, непознат напаѓач се вовлекол во автомобилот на ова жена, чекајќи погодна прилика да изврши злосторство над ова немокна жена. Меѓутоа, што се случило? Додека возила по автопатот, човекот од камионот, од висината, приметил дека позади има скриен човек зад седиштето на жената. А жената се плашела од камионот што ја следи, мислејќи дека камионот, човекот сака да ја нападне жената. Гледате колку она била избезумена и уплашена. Значи, кога човекот претекнувал, тој го забележал скриениот злосторник и решил да го спаси животот нова жена. Не знаејќи зашто станува збор, жената бегала на жалост, почитувани пријатели, од погрешно лице. Значи, оној кој наводно ја прогонувал, бил единственото лице кое можело да ја спаси. Дали е можно, почитувани пријатели,
Кога сега сме на прагот на 2023 година, на прагот на вечноста, слично на ова несрекна жена, денешното поколение на Титаник, символично го зборам, денешното поколение, новој Титаник во кој ти и ја се возиме, да бега од оној кој единствено може да не спаси. Дали бегате и вие, драги мои пријатели, од погрешно лице денеска? Бегате ли од погрешно лице? Бегаме ли од единственото лице кој може да не спаси? Бог не е некој, драги мои, од кого ние треба да се плашиме, од кого ние треба да бегаме. Туку некој кај кого треба да појдеме, да дојдеме. Тој не е некој од кого треба да се плашиме. Со него треба да се спријателиме, да бидеме во блиска врска. Еве Бог што вели. Еремија 29:11. Ја знам какви намери имам за вас. Намери за мир, а не за несреќа, да ви дадам иднина и надеж. Можете ли покредно вакво ветување да ми понудите било каква причина поради која не би сакале да го прифатите неговото пријателство? Бог ја пружа својата рака. Исус го дал својот живот на Голготскиот крст, а прето се родил, еве сега, за еден дел од христијаните е Божик денеска. Се поздрават Христос се роди и на вистина се роди. Но тоа ќе трае неколку денови, ќе заборат. Потоа на пролет ќе кажат Христос се воскресе, на вистина воскресе и повторно ќе го заборават. Исус сака да се раѓа секој ден во твоето и во моето срце. Исус сака да биде наш пријател. И зато тој дошол да донесе радост и мир меѓу човештвото. Но на жалост се уште има крвопролевање, се уште има тероризам, се уште има болести, се уште има смрт. Наскоро овој Титаник ќе му дојде крајот. Но не мора да потонеме. Бог нуди решение, Бог нуди спасение, евакуација. Бог ќе дојде по своите и ќе ги земе да бидат за секогаш со него. Имаш прилики ти, драги мои пријатели, да се најдеш во таа група на спасените. Не мора да бидеш во таа бројка на потопените. И за тебе Бог приготова чамец. Биди спокоен. Биди спокојна, само верувајмо. Отвори го срцето вечерва. Исус вели, тропам на твоето срце и сакам да влезам. Кога ќе ми отвориш, Исус вели, ќе влезам со тебе, ќе вечерам и ќе бидам заедно за секогаш. А во Матеј 28 глава, последните два текста, Исус вели, јас сум со вас до крајот на векот, до крајот на твојот век, на мојот, до крајот на светот. Исус нуди заштита до крајот на нашиот живот. Предај му се во рацете на Исуса Христа. Не во рацете на оние техничари, не во рацете на оние луѓе кои верувале во Титани дека е непотоплив, кои рекле ни Господ не може да го потопи, а на жалост бил потопен. Но Господ ни нуди нова шанса, нова прилика да бидеме еден ден за секогаш со него. Еве, пријатели мои, полека дојдовме до крајот и нова наше вечерашно дружење. Ово е последно во ова календарска година. Ке се видиме, ако Бог даде, живот и здравје во почетокот на наредната година, повторно на ова Facebook страна, во исто време да се дружиме и да ја проучуваме Библијата. Ви посакувам секој добро, срекна нова година, на сите вас, бидете благословени, бидете радосни, весели и насочите го вашиот живот кон Бога. Се е поминливо. Сме биле сите млади, средни години, еве, влегуваме во постари години. Меѓутоа, секојаш да го имаме Господа со нас. Еден ден, кога Исус ќе дојде, да се најдеме во таа голема група на мноштво, на луѓе кои ќе кажат како христијани, еве го нашиот Господ, кој го чекавме. Ми беше задоволство што и вечерва можевме се дружиме. Добре ноќ и доведување до наредната емисија. Пријатно!